Нова зграда за противпожарна единица, ветивте и се уште сте на изготвување на проект. Во една година се уште е проект. Нов мултифункционален спортски објект. Сега сте на идеја. Последна година ви дојде идеја, а ќе проектираме в година, а од 2024-та ќе велиме изборна и не ќе можеме да ја реализираме од 2025-та на сите ни завршва мандата. Ревитализација и изградба на рекреативен центар Тунбекаф е Смолево. 0%. Авантуристички парк, не нов парк, туку авантуристички парк во кој што ќе има мини баскет, мини футбол, справи за бежување, со гумена подлога, со фонтана, со чешма во Нова Битола. Значи, настрана од ова што го предлагаше советничката група на поинако. Во однос на проектот за изградба на противпожарна зграда, точно е дека станува работа збор за комплексен проект. Конечно и дефинитивно, во текот на идната година, за кој е потребно повеќе време и реализација, поради што во досегашниот период се врша подготовки во делот на документацијата, во моментот е во тек постапка за јавна набавка, за изработка на проект за противпожарна зграда. Значи, противпожарна зграда во новиот дел во касарната ќе има. А во однос на пременост на постоечката, лицемерно да се зборува, значи вие сте сведоци, можете да видите, од тука минуваме, постојат 4 возила, кој едното е ново, трите се донација и не се нови, меѓутоа опремени со 4 нови возила, теренски возила и комплетна опрема за справување во тешки масовни сообраќајни несреки. Така да не станува збор за немање инвестиции таму, најголемата инвестиција ќе е против нов објект во делот на противпожарната заштита и тоа градот ќе го има. Почитуваниот Королевски вели дека во делот на дека сме имале само идеја за спортски комплекс. За жал вие, колега Королевски, без да ве навредам, ни до идеја не бевте стигнати, иако во вашата програма од 2017-та постоеше спортски комплекс, ама оттаму не мрднавте, остана во тетратката. Спортски комплекс ќе има, имајќи ја пред дискусијата која се разви тука од во текот на дебатава денес. И после советничките прашања, ви уверувам дека целата постапка за изградба ќе биде спроведена согласно урбанистичката планска документација и законската регулатива, затоа што иако одобрението за градење секако така се издава, го издава одделението за спроведување на урбанистички планови, сепак на крајот истото јас го подпишувам. Така да многу предпазливо ќе бидам во тој дел и несомнено заложбата на сите Битола да добие спортски комплекс, при што ќе бидат да бидат запазени сите законски процедури и тоа ќе се уважи во секој случај. Токму затоа не сакам ни најмалку да се смалува првиот чекор кој го направивме во врска со кој граѓаните само за неколку дена ќе може да видат идејно решение кое ќе биде презентирано на спортски комплекс, кој ќе послужи како појдовна позиција, секако, при изработката на проектната документација за негова изградба, нагласувам согласно законската регулатива и никако поинако од тоа. За проектот Тунбекаф Смолево, како што ви информирав и во моето излагање, предходно проектната документација е изготвена и во 2023 година почнуваме со реализација. Граѓаните ќе имаат патека која веќе постои, меѓутоа со сите елементи кои треба да ги има. Паркот во Нова Битола се реализира, истиот ќе биде збогатен со дополнителни содржини во делот на авантуристичкиот парк, што беше спомнато, знаете, дека точно на предходната седница на Совет дадовме подршка како локална самоуправа на националниот парк Пелистер, државна институција, значи соработката постои, луѓето дојдоа, се видовме и ќе имаме таму она што е предвидено, значи проширување на содржините на проектот на туристички парк, кој го реализират средствата кои како ова локална самоуправа ги инвестира во туризмот во измината во една година се многу поголеми од целата ваша подршка што досега имавте во изминативе 4 години, тоа е факт и го знаете добро.